Добар ден. Прв ден од акцијата за чистењето на градските гробишта во Куманово. Најпрвин сакам да го изразам моето задоволство од вработените во јавно претпријатие Чистота и зеленило. Отпочна акцијата, иако е жешко и топло време, над 50 вработени од оперативните служби и дел од административните службеници во ова јавно претпријатие се вклучија во оваа организирана акција. Сакам да напоменам дека учеството на граѓаните не е задоволително. Апелирам во оваа прилика, во следните два дена, сите граѓани на општина Куманово кои што поседуваат сопственост или право на владение на гробни места во градските гробишта во Куманово, да се отповикаат и да ја искористат можноста, сето она што ќе биде исчистено на гробните места, да биде складирано на одредени пунктови, за да може истиот смет да се изнесе организирано од страна на вработените во јавното претпријатие. А оваа акција ќе продолжи и утре и задутре, значи целиот викенд. Апелирам на вклучување во раните утрински часови, а дополнително истата ќе продолжи до претстојниот верски празник Голема Богородица.